Во мир и тишина и со сеќавање кон починатите од пожарот во дискотеката во Кочани, Средното општинско училиште Јане Сандански од Штип денеска го одбележа својот патрон празник. Сите активности кои беа подготвени претходниот период беа откажани, бидејќи од ово училиште загинаа пет ученика во страшната трагедија во Кочани. Ова е најтешкиот период за училиштето, истакна директорката Марија Николиќ, која додаде дека споменот за починатите вечно ќе се чува во училиштето. Средното општинско училиште Јане Сандански од Штип го запишува најтешкиот период во историјата на постоењето на нашето училиште. Денес, по повод 110 годишнината од загинувањето на Јане Сандански, ние како училиште одлучивме да ги откажеме сите активности кои беа планирани во врска со одбележување на нашиот патрон празник. Секако дека трагедијата која се случи е причина со оглед на тоа што ние од училиштето имаме загинати тројца сегашни и двајца завршени ученици и сметам дека најдостоинствен начин во овој момент е да се откажат сите активности по повод патрониот празник. Како училиште сѐ уште ја чувствуваме тагата за изгубените ученици, сочувствуваме со нивните семејства и како училиште ветуваме дека овие ученици никогаш нема да бидат заборавени. Денеска, во склоп на одбележувањето на 110 годишнината од загинувањето на Јане Сандански, во Средното медицинско училиште се спроведе крводарителска акција во соработка со Црвен крст Штип. Инаку, претходно на достоинствен начин им се одаде почит на починатите ученици од трагедијата во Кочани.